Како сметате дека општините се справија со кризите кои што во изминатиот период веќе години наназад ја зафаќаат државата, меѓутоа исто така ја погодуваат и локалната заедница? Бевме погодени од ковид пандемијата, па потоа ја имавме енергетската криза, на тоа ни се надоврза кризата со храна. Меѓутоа не сите подеднакво и исто се справува во иста мера со последиците кои што ги имавме. Од аспект на локалната самоуправа и општините, кој е вашиот став? Па најпрво сметам дека на локално ниво немаше некој организиран или унифициран начин на справување со кризата од страна на општините, туку тоа многу повеќе зависеше од големината и расположивиот буџет на секоја општина поодделно. Со оглед на тоа што работиме во југозападниот регион, општините успеваа во рамките на својот буџет, нели, да направат одредени пренамени и да дадат соодветен одговор на кризите со кои што се соочуваме, за да се намали сепак, нели, оној притисок врз граѓаните, но најмногу мерките беа фокусирани на социјалните категории на граѓани. Тука би споменале општина Охрид, која како мерка имаше намалување на плаќање на сметките за вода на социјално загрозените категории на граѓани. Од општина Македонски Брод доделуваше еднократна парична помош на социјално загрозени категории на граѓани и така натаму. Тука би напоменал дека кога станува збор па во однос на кризата со храна, сметам дека немаме некое долгорочно решение на самиот проблем, како што се, на пример, зголемени сувенции за земјоделско производство, а во однос на енергетската криза, за жал морам да потенцирам дека сите потврдивме глобално и како заедници, и како општини, како на национално, така и на локално.